Денеска православната црква ги празнува. Преподобните Ксенофонт и Марија и нивните синови Јован и Аркадиј. Преподобниот Симеон Ветхи и светиот Давид цар Грузиски. Преподобните Ксенофонт и Марија и нивните синови Јован и Аркадиј. Угледни и богати цари граѓани, Ксенофонт и Марија живееле богоугоден живот и целото внимание го посветиле на христијанското воспитување на своите синови. Кога синовите им пораснале, ги испратиле на учење во Вирит, Бејрут, но се случило бура да го потопи бродот. Со Божја промисла, некако Јован и Аркади биле спасени и одбрановите били исфрлени на брегот, но на две различни места, така што секој мислел дека другиот се удавил. Од тага, еден за друг, тие двајцата се замонашиле во два различни манастири. По две години нивните нажалени родители дошле во Ерусалим на поклонение на светините. Таму со помош на видовитоста на еден духовник најнапред се состанале браќата, а потоа и родителите со своите деца. Од благодарност кон Бога, Ксенофонт и Марија го раздале сиот свој имот на сиромасите и тие двајцата се замонашиле. Чудесната историја на овие четири свети души јасно покажува како Господ на чуден начин раководи со судбината на оние кои веруваат во Него. Како на нив им испраќа мака и жалост, за потоа уште повеќе очајни во верата да ги воведе во поголема радост. Живееле и се упокоиле во Господа во петтиот век. Yeah.
преподобниот Симеон Ветхи, другар и пријател на светиот Палади. Од рана младост па се до смртта се подвизувал во една пештера. Основал два манастири и се упокоил во Господа во 390-та година. Ветхи или стар се нарекува за разлика од Симеон Столпник, кој се подвизувал нешто подоцна. Светиот Давид, цар Грузиски. Ја обновил и ја зајакнал Грузија како држава. Како голем ревнител за христијанската вера, созидал многу нови храмови во Грузија, а старите ги поправил. Се смета за преродбеник на православната вера во Грузија. Достојно ест Јаково.